Данок на имот е категорија која што постои од кога постојат општините и тоа е еден од предусловите согласно кои можат општините да работат и да дадат подобри услуги пред се комунални, но и сите други на граѓаните кои што живеат во таа општина. Данок на имот е категорија која што постои во цел свет, во секоја држава или речиси во секоја држава која функционира и е во некои држави еден од главните приходи на општините. За жал така не е во нашиот случај, бидејќи даноците на имот се многу мали во нашава држава и согласно закон изнесуваат од 0,1 до 0,2% од проценетата вредност на имотот. Но доколку живеете во тој стан, плаќате 50% од вредноста. Во главном сите општини се држат до 0,1 за да не прават големи удари на граѓаните, што значи плаќате данок 0,05 од вредноста на вашиот имот, кој што е многу често проценет под реалната вредност. Така да имаме случаеви да во некои општини тој данок на имот изнесува 100-200 денари на годишно ниво, додека во градот Скопје, заради тоа што вредноста на објектите и на имотот е прилично поголема, може да се случи 2, 3, 4 и 5 илјади денари на годишно ниво да изнесува данокот на имот. Значи, тоа би требало да биде една од суштинските категории со кои што се финансираат дел од услугите кои ги обезбедува општината кон граѓаните.